13 гостиварски директори и нивните заменици добија подарок енциклопедија, донација од неколку гостиварски бизнисмени. Градоначалникот Невзат Бејта ги повика и останатите бизнисмени да се вклучат во поддршката на образовните институции. Ние добиваме финансиска поддршка од Министерство за образование и финансира централната власт и ние делиме финансиски средства. За краткиот период ние имаме инвестирано во нашите училишта више од 100.000 евро. Како што направија за финансирање на книгата што ќе ја користат сите деца и од оваа книга што е многу продуктивна, фактопедија, што има материјал од сите области, ќе го користат нашите деца, па нашите бизнисмени може во иднина еден дел од своите финансии да го делат и да финансират во јавните училишта, каде што учат и нивните деца, и нивните другари и другарки, за да им направиме добри услови да не се разликуваат од приватните училишта, пошто мнозинството на децата од нашиот град учат во јавните училишта. Може да кажеме, више од 90 на 100 учат во јавните училишта. Бејта најави дека во скоро време ќе бидат обезбедени енциклопедии на македонски јазик. Мислам дека на македонски имам, ќе контактирам со министерот за образование и ако има на македонски и на албански или на турски, ја ќе бидам во контакт со министерот за образование и истата работа ќе го правим, пошто као бивш член на владата, знам дека Влада на Република Македонија има преведено многу книги од познати светски автори. Енциклопедијата со илустрации е издадена од Младинска книга од Скопје и чини 3000 денари. Гостиварските бизнисмени за оваа донација одвоија вкупно 90.000 денари.